имате веќе воведовме свена на дежурство за чистење на објектот. За жал, однесувањето на несовесните граѓани е такво какво што е, во континуитет се крши урбаната опрема, во континуитет се крши природната рампа на влезот на објектот, но нема да се предадеме, ако треба дополнително ќе ангажираме приватна агенција за обезбедување да го пазиме самиот објект. Веќе беше направена дезинфекција, дезинсекција и дератизација на самиот простор. Во меѓувреме отпочнаме со хортикултурно уредување на просторот и нема да запреме тука, ќе продолжиме со до моментот додека целосно не го ставиме во функција. Обштината има намера тука, бидејќи голем дел на наши граѓани се рекреираат, да направи спортски патеки, трим патеки, шеталишта. Дури разговараме со Министерството и за потенцијална изградба на амфитеатар од отворен тип и се надевам дека заедно со заеднички сили ќе успееме да го реализираме тоа. Нити Министерството ќе биде оставено само на себе си, нити пак Обштината, со заеднички сили мислам дека ќе успееме со сигурност да го вратиме сега.